Груевски шо се фале со тие за стечајците, оти ќе ги ослободува, оти ќе даде пари, оти многу работи што ги ветува на граѓаните, нема ништо од тоа. Значи, законот што он го изјавува дека од 2000 до 2004 само тие група на народ ги опфаќа. Јас сум од 2008, така да тие луѓе не се уфатени у никоја програма што би ги следувал некој парче леб. Стално кога одиме ние за Скопје, да тераме од Груевски прием, е на глуи уши. Он никој пат не е отворил врата за стечајците, да не прима, не и да ни објасне што е, што сакаме и што тераме од него. Пред два дена бееме за Скопје, пред телевизијата, да им кажеме оти е жално тоа што го прават извршители на вратата, за тоа што немаме 4000 за досега да платаме сметки за телевизијата. Некој од нас нема струја дома, ама на четири члена, ако се машки, им иде за радиодифузна такса да се плати. Тие по 200 динара за нас се голема сметка што треба да ги дадеме. Значи, ако имаш брат или сестра и си се молил като на Господ да ти пуште 5 динара од там, за болест или за нешто, они право ти ги зимат парите. Тоа е криминал. За мене е многу голем криминал, оти јас с душа ги чекам, за да одам да се прегледам некаде или нешто да си остварам лични потреби. А они право ги нема парите. Право ујапа ги зима. Груевски нас би не обештетил с една реклама, с тие пари што ги дава на Сител телевизија, би не обештетил сите стечајци по 100 евра и би биле задоволни и сите и не би имало глад толку у Македонија.